Бокшич, Ерол пред него, Ерол ја пушта таа топка, Бокшич, Ерол, прв контакт со топката, Југовиќ, убав шут на Југовиќ и 1:0. Југославија води со 1:0, влегувањето на Ерол, ако може воопшто така да се размислува за една ваква игра, влегувањето на Ерол, неговиот прв контакт, убаво додавање и Југовиќ ја доведува Југославија во водство од 1:0. Владимир Југовиќ, Југославија води против Австрија со 1:0 по акцијата Ерол Југовиќ. Еве таа убава топка која додаде до Југовиќ, меѓутоа мораше тој да направи уште малку простор за шут и да биде немоќен голманот на Австрија Хеслер. Ерол, Југовиќ и Југославија во Марибор води со 1:0. Се обидува Сабицер, играчот што влезе во второто полувреме. Еве го Ерол. Фолиран е Ерол, меѓутоа тука можеше слободно да се почекува. Бокшич. Ерол. Убаво шутираше Ерол, не и доволно силно. Без проблеми тоа за Хеслер. Ерол, убава акција со Југовиќ, нема офсайд, дава таква